Стотици охриѓани вечерва се собраа пред штабот на ВМРО да поминае во Охрид. Со музика, песна и развиорени знамења, била подготвени се да ја бранат победата. Нема да дозволиме никој да ја украде победата на народот, велат симпатизерите и членовите на партијата. Се собравме овде спонтано повеќе граѓани од град Охрид да изразиме едно незадоволство, да кажеме дека ќе браниме волјата на народот во Македонија. На предходниот референдум македонците кажа да за политиките на ВМРО ДПМН. И ова што се прави сега, смислено сценарио, да сите тие, сета таа нивна волја не биде испочитувана, ние нема да дозволиме. Тука сме собрани, спремни, ако треба ќе одиме и во Скопје, да ги браниме правата на македонскиот народ. Победата на ВМРО ДПМН е кристално чиста и никој не може и не смее да се поигрува со волјата на народот. Дик да се надмине и да ја прифати волјата на македонскиот народ, порачаа од Охрид. Сметам дека овие избори беа во 100% демократски и легални. Тоа го докажа и овие изминати три дена, каде и опозицијата немаше никакви забелешки. Од мене, како пратеник и кандидат за следен пратеник, е нелогично да после три дена се прават вакви тензи, каде што македонскиот народ и државата воопшто е многу вознемирена. Без материјални докази, дека немало никакви действија за време на изборниот процес, без никакви забелешки во заклучоците од изборните комисии кои се заклучувале изборниот ден, нелогично е да после три дена се прават вакви тензии. Според првичните резултати на ДИК, ВМРО ДПМН е усвои 51, а СДСМ 49 пратенички места. ДИК мора да ја потврди победата на ВМРО ДПМН, порачаа вечерва охридските ВМРОвци.